Добро вечер. Нови рестриктивни мерки стапуваат на сила од утре. Здравствените власти во обид да се справат со силниот бран на COVID-19, што за кратко време ги преполни болниците. А од почетокот на епидемијата до сега во земјава починаа 3977 луѓе. За состојбите во болниците вечерва во топ тема зборуваат доктор Милена Стеванович, директор на инфективната клиника, доктор Гоце Спасовски од клиниката за нефрологија, а во емисијата ќе ја вклучиме и Диана Шишкова Гајдарџиска, началник на инфективното одделение во Штипската болница. Добро вечер на сите. Гајдарџиска, ќе ја вклучиме малку подоцна. Ќе почнам со доктор Стефанович. Ситуацијата е несигурна, а ќе биде катастрофална кога ќе нема кревети во болниците, кажа председателот на Комисијата за заразни болести Караджовски. Ќе успееме ли да го избегнеме ова катастрофално сценарио? А за катастрофа никојаш не е доцна и секојаш е возможна. И јас барам, а и не само јас, секој еден бел мантил кој на било кој начин допрел до медиумите и бил прашан, секојаш апелираше за сите овие веќе 12-13 месеци ковид во Македонија, дека за да не биде и да не ни се случи катастрофа, секој еден мора да биде навистина максимално вклучен и ангажиран за тоа што секој еден мора од себе да почне. И верувам дека веднаш ќе има реакција, дека ние мислиме на поединците, а не и на системот. Системот не може да функционира ако секој еден поединец не се вклучи во него и не се однесува онака како тој систем за заштита од ковид во случајов диктира. Има големи дилеми околу тоа дали се доцени, дали навреме се донеса овие рестриктивни мерки кои што ги најавија денеска од владата, дали истите требаше да бидат донесени порано со оглед дека само пред извесно време беше кажана таа изјава дека вирусот е толку многу распространет што нема потреба од нови дополнителни мерки. Кој е вашиот став поднос на тоа, дали може би требаше порано да бидат барем пред недела или две донесени овие мерки? Видете, не станува збор за потреба дискусии на некои индивидуални ставови, а такви има на вистина премногу. Ние сите имаме свое мислење што не е лошо, се разбира, но сепак треба да се свртиме кон оние кои се на вистина стручњаци во таа област и кои чија одговорност и задача е да го диктираат темпото на превземање на заштитните мерки и да се дали тие ќе бидат построги или не. Критики секојаш имало и ќе има, тоа е до некаде позитивна карактеристика што знаеме и сакаме да се критикуваме и да ги соочиме мислењата, но ќе ве потсетам кога мерките беа малку построги, исто така имаше сериозно големи критики зошто се тие мерки така строги, па секој еден засекнат на свој индивидуален начин од мерките протестираше, реагираше и така натаму. Комисијата за заразни болести се чинат од сериозни професионалци во своите области, а од повеќе различни области. Главна реч за попрашање на превземењето на овие мерки ја водат епидемиолозите, тоа што тоа е нивна специјалност. И за да ги донесат мерките, да ги предложат мерките, а се разбира јас како член од комисијата стојам позади и се согласувам со секоја од нивните донесени предлози, водат сериозна статистика и сериозно следење на бројката на новоинфицирани, динамиката и така натаму. И базирано на тоа се донесуваат овие мерки и овие заклучаци. Јас верувам дека колегите тоа го направиле најисправно и јас стојам позади тие нивни одлуки. Меѓутоа, било кога донесена мерка, ако не се спроведува, не може да биде успешна мерка. Независно на таа колку е таа добра, навремена или закаснета, ако не се спроведува, не се спроведува едноставно, а кај нас мерките, на жалост, предолго време не се спроведуваат. И апелирањата се интензивни и континуирани, но повторно на еден или на друг начин тие истите не се спроведуваат. И сметам дека на вистина ако секој најсамокритично, како што исто така и критикува, се погледне во огледало и се праша дали колку пати не ги спровел мерките, ќе видиме сами на себе, ќе си дадеме одговор зошто нешто е успешно или не во однос на превенцијата на ковид во државата. Споменавте дека сте дел од комисијата за заразни болести, она што е еве кога смека и критиките за
Белешка е дека како да се нема изминатиот период во јавноста токму комисијата. Комисијата континуирано работи, се состанува редовно и кога не е на официјален состанок, комуникацијата е практично непрекината, била или не повеќе или помалку присутна во јавноста. Знаете како динамиката на работата и се она што мора да се следи, не секогаш ни остава време и да бидеме присутни во јавноста, туку јавноста информираме преку одредени изјави или во печатена форма или преку оние што се задолжени во Министерството за здравство да информираат јавноста и вас новинарите. Па и вие самите знаете колку пати сте ме побарали, колку пати не сум била во можност да ви дадам изјава или да дојдам во студио, едноставно динамиката на работата и непредвидливоста на состојбите е таа. Доктор Спасовски, пред да почнеме со она што е нели од клиниката за нефрологија за пациентите од оваа клиника да зборуваме, сепак еден општа генерален став околу мерките кои што се денеска донесени, што можеме да очекуваме од тие мерки и дали еве сепак може би требаше да се донесат порано. Јас во потполност се сложувам со колешката Стеванович дека ние сите сме специјалисти за одредени области и да живееме некаде во некоја рурална средина кај што еден доктор би значил комплетно покривање на целото население, тогаш би можеле да бидеме комплетно ние одговорни за се. Меѓутоа, во случајов, рековме дека има комисија која што следи, која што е базирана на докази до сегашни како тече таа работа и нормално дека се слагам пак со Милена дека во предвид мора да се земат сите категории на граѓани и сите луѓе во однос на нивната професионална дејност. Еве, јас бев денеска до еден ресторан мал, гурман, кој што е народна кујна за нас, докторите многу блиско ние до факултетот, и човекот почна веднаш да се жали. Што ќе правам сега? Две недели ќе бидам затворен, како ќе ми нарачуваат луѓето чорба? И така натаму, и така натаму. Тие се двајца газди и имаат уште 5-6 вработени. Замислите сега како ќе обстојат тие за овие две недели. Од друга страна, оправданоста е секако дека ако е потенцијално легло за расширување на болеста, баш обедувањето, пиењето на кафе и останата, затоа што тогаш не сме ко кинезите да имаме маска со која што може да се јаде или да се пие, во тој случај би требале да кажеме дека да, оправданоста постои затоа што најголем број на луѓе кои што се во тие затворени средини, затоа што се уште не е доволно топло, се без маски затоа што мора да јадат и се во затворен простор и тогаш нормално и логично е да се очекува дека најголем број на тие расширување на инфекцијата може да биде од таквите подрачја. Значи, во тој случај би рекол дека мерките секако се оправдани. Од другата страна, пак мора да се внимава за угостителите. Ние слушаме од мас медиумите, како што сте вие, телевизиите и понатаму, дека многу се жалат луѓе кои што имаат професии, шминкери, припирување на луѓето за одредени нели различни прослави, музичарите, пејачите и така натаму и така натаму. Сите се тие загрозени професии кои што на некој начин исто така мораме да ги внимаваме. Како и да е, приоритетите се здравјето, како што рековте, ние се бориме за место повеќе секаден из Македонија и во случајов кога капацитетите се исполнети, јас не знам, 90 и кусур посто, мора да се направи нешто за да не дојдеме во ситуација да испадне дека како што беше во Италија што гледавме на почетокот, да луѓето во ходници примаат инфузии и бидат лекувани, па тогаш ќе биде зошто здравствениот систем не е доволно спремен. А ова е малтене една ратна епидемија која што значи не се мирнодопски услови, ова е воремна ситуација која што ние мора да се справуваме, ама не само медицински, туку и превентивно, како што во овој случај се овие мерки. Да, не одиме до Италија пред некој ден, видовме слики тука од соседството со препълни болници, со починати луѓе. Мислам дека за сега ќе кажете, секако и ќе се согласите дека здравствениот систем ја менеджира коректно кризата во однос на примање на пациенти и во однос на обскрба со целокупната терапија и диагностички и терапевски. Доктор Ставанович, каква е состојбата на инфективната клиника од аспект на капацитетите? Има ли место на
Ева на инфективната клиника во моментот? Во моментот капацитетите на инфективната клиника се практично во целости исполнети. Тоа значи меѓутоа, нема места во моментот доколку... Меѓутоа... Меѓутоа, динамиката на испишување и на прием на пациенти дневно сериозно движи во пристојни бројки, каде што може да се опфатат пациентите кои доаѓаат во наредните денови. Но и кога е клиниката во целост исполнета, тесната комуникација и координација со останатите ковид центри, односно болници во склоп на интернистичкиот блок, па како и Козле детската болница, па и Козле физијатрискиот центар, се разбира 8 септември, кога зборувам за Скопје, е непрекината, 24 сата функционира, со сериозна, добра организираност и вклученост и на итната медицинска помош, барем до сега не се оставил пациент кој не е бил сгрижен, се разбира. Те тежината... случува ли да лутаат пациентите со брза помош? Јас сум го слушнала тоа, меѓутоа, не знам зошто би лутале, кога... Се знае како е тријажниот процес. Да, тријажниот процес е многу прецизен, трае веќе долго време ова, не е нешто што вчера сме го почнале, па непознато, а при тоа сме ние континуирано во една голема Viber група, каде што непрекинато стигаат пораки, каде е ослободено, каде се има, пратете го пациентот таму, однесете го дека нека се провери, зависно нели од ковид центарот, ако станува збор за хирушките гранки, тој пациент поминува на инфективната клиника или на клиниката за токсикологија, ги поминува првите тријажни процедури, анализи, се пишува терапија, се упатува пациентот, така да не знам зошто би некојаш сигурно може да има недоразбирање или закаснета информација, меѓутоа дека е тоа така нешто масовно, јас не знам зошто би било. Каква е клиничката слика сега на оние пациенти кои што доаѓаат и на кои што има потребна хоспитализација? Која е разликата помеѓу предходно и сега? Па, се остава впечаток дека оваа нова варијанта на вирус остава малку подругачија клиничка слика за себе. И тоа не само во симптомите и во тежината на болеста, туку и во време трајањето на болеста и во времето кога се појавуваат симптомите. Ако во првиот дел од епидемијата со првата прокуженост на вирусот кој го имавме на нашиот простор, можевме да научивме една динамика на негово развивање, да кажам, па очекувавме некоја компликација тамо 7-миот, 8-миот ден, па понатаму 10-тиот, 11-тиот, како можност за наредно влошување на состојбата. Сега се остава впечаток дека оваа варијанта дава влошувања и после 13-тиот, 14-тиот ден, но и на самиот почеток од болеста. Така да е многу понепредвидлив, на жалост многу потешка клиничка слика развива, па на почетокот сведочевме за високи температури, што не беше случај во предходната варијанта, и тоа високи температури без никој развој на клиничка слика, и таму сте мислеле дека паднала температурата и процесот е тој, да рапидно за многу краток временски период се развила сериозна новоспаление на белите дробови и симптоматологија која е поврзана со нивно оштетување и сериозен проблем при дишењето кај пациентите. Не остануваат поштедени и другите органи во човековиот организам од вирусот, да не зборам крвта, згрчувањето на крвта и така натаму. На жалост оваа варијанта на вирус покажа поостри заби на ковид од предходната и тоа е она што нас сите сериозно не загрижува. Трае хоспитализацијата подолго време? Апсолутно, ќе трае подолго време хоспитализацијата, ако влошувањата почнуваат подоцна, ако се случуваат нагло, во некои одредени ситуации клиничката слика може да не е толку страшна колку што може би анализите се влошени, па примате пациент затоа што очекувате сериозно влошување за кратко време, а на вистина не сте сигурни дека би можел и дома да биде тој пациент. Сега сме и малку поопрезни со хоспитализацијата, тоа што на вистина ова е сега едно во целата новина на COVID-19, ова е уште нешто поново и уште понеасно за сите нас, и овие согледувања ги имаат и колегите во регионот, меѓутоа и колегите со кај
чисто и комуницирам и поради, да речем, мојата основна на работа, која више сите заборавивме што ни се основните субспециалности со кои сме се бавеле никогаш. Англија го помина првиот вал на оваа нова варијанта далеку пред нас и нивните согледувања и искуства се идентични како наши за сега. И уште само да докажам обзервација од наша страна што имаме, ако јас водам трансплантирани пациенти, ако антиципацијата за одреден тек на болест кај трансплантиран пациент сме ја сметале дека мора да биде ден-два, ако не се обзервира, односно диагностицира, предвиди нешто и даде соодветна терапија, нека може да отиде во тек кој што ќе биде, може би, многу потежок за реверзирање. Кај овие ситуација со ковидот, ми се чини дека тоа може да биде во часови. Тоа е многу чудно. Правило дека за ништо нема правило. И втората работа, ако порано сме размислувале дека ризични групи се децата, а во случајот беше дека не се деца и адолесценти, и возрастните, сега и тоа пак не е правило, значи толку е измешана работава дека слушаме и гледаме и сведоци сме, дека секој ден има и многу помлада возрастна категорија на пациенти кои што имаат несакани лоши исходи, а исто така и возрастната, она најстара генерација, исто така може да има проблеми. Значи, многу непредвидива состојба е и ние во од гледаме, се адаптираме и правиме нели максимално и од искуство, и она што го имаме со знанија, меѓутоа учиме и ние како професионалци и се надевам дека од ден на ден и епидемијата ќе стивнува, и ќе бидеме вакцинирани или многу повеќе од половина ќе ја прележат за среќа во со добар исход болесна, да. Така да би требало нели до крајот на година да се надеваме на некои по позитивни струјења и времења и радост повторно да може да влезе и во нашиот град и во нашата држава. Кога споменавте неколку часа, што значи тоа, колку сериозна закана е коронавирусот практично за пациентите диализа или пациентите кои што имаат трансплантација, кои се препораките за нив? Значи, тие категории се повулнерабилни од кој аспект? Пациентите што се на диализа, значи, воопшто немаат бубрежна функција. Знаеме дека бубрезите се една голема лабораторија и покрај функциите кои што се основни нели, за мокрење, ултрафилтрација, детоксикација, регулирање на цитобазен статус и ендокрина функција, имаат и функција да... Кога ги нема всушност, имаме многу поголемо влошување на имунитетот на организмот и заради тоа се тие посусцептибилни, поприемчиви за развој на овој вирус, за тоа што ние знаеме дека има специфична одбрана во телото и обшта одбрана. И за жал и во двата случаја кај пациентите што се со некој степен на бубрежна инсуфициенција, такви имаме во светот, можеби се кажува дека 10% од целото население има некој тип, некоја засегање на бубрежната функција и кога би дошле сите со почетни засегања да дојдат на нефролози или кај генерално на доктор, тогаш би биле преплавени со многу луѓе кои што 90% од нив не би имале можност да кажеме е, вие сте на вистински дојдени, на право место и ние ќе ви дадеме специфична терапија и тука ќе ја средиме работата. Затоа што нормално е со старењето, како и сите други органи, така да и бубрегот нели губи од својата функција. И затоа, кога ќе дојдат во рамки на тој трети стадиум, трети А, трети Б, односно под 60 глумеруларна филтрацијска рата, сега јас малце да кажувам во по-специфично професионално, меѓутоа функцијата која ќе дојде на половина од реалната почетна функција на еден здрав млад човек од 30 години, во тој случај почнува да се манифестираат проблемите меѓу останатото и оваа сусцептибилност за инфекции. Ако го имате еден ваков непријател, невидлив, кој што на некој начин нема правило дека може да се развива со одредена клиничка слика, секој пациент си е за себе, за овие пациенти кажуваме дека се посусцептибилни. Поголем проблем може да им се јави да има, значи, несакано дејство со леталитет, односно смртност поголема. И затоа ние препораките што ги имаме од светските здруженија и од трансплантолошкото и од здруженијето на диализни пациенти се дека тие пациенти треба да бидат меѓу првите оние кои што ќе ја примат таа вакцина. Отипак ќе кажам, она што важи
за имунитетот на генералната популација, овдека е уште поизразено дека треба да бидат или имунизирани, а ако може некој да помине таа инфекција и да преживе, тогаш повторно исто како општата популација ќе има соодветен број на антитела, односно што зборевме клеточниот имунитет ќе се развива со тие меморијски клетки, па при евентуална наредна ситуација на судир со вирусот ќе може тие меморијски клетки да продуцираат лимфоцитна одбрана која што на брзина ќе може да го реши, затоа што знаеме дека вирусот е интраклеточен паразит и не може да го спречи антибиотикот да бровари едноставно, да ги растура сите ткива и органи. Туку ние мораме баш со нашиот имунитет да се избориме за... Како ги третирате овие пациенти кои доаѓаат кај вас, угледека треба да поминат и подолго време од аспект да не се заразат таму каде што дошле практично, еве да се лечат? Третманот е еден ист за превенција, а ист секако дека не може поинаков да биде и за лекување во болнички услови. Ние ги третираме со супортивна терапија сите пациенти, меѓутоа овде е проблем кај диализните пациенти затоа што тие не мократ. И вие за да му ставите дневно литар и пол инфузија, ќе треба да го диализирате секој ден. Што е исто така оптеретување на нашиот систем. Затоа што немаме толкав капацитет да 1600 пациенти што се на диализа, ние можеме барем половина од нив да ги регуларно третираме секој ден. Затоа на некој начин сме обврзни да внимаваме, да бидеме рестриктивни во тие течности, да ги адаптираме дозите на сите лекарства и кога даваме антибиотици, кога даваме некои други антивирални лекови, за да можеме, нели, примум нон ноцере, да не го штетиме пациентот, тука да гледаме да му помогнеме. Да. Добро, тука би сакала да ја вклучам Диана Шишкова Гајдарџиска, началник на инфективното одделение во Штип, доколку ја имаме на видео врска. Добро вечер уште еднаш. Гајдарџиска, каква е состојбата на инфективното одделение во Штип? Во моментот на инфективно одделение Штип, рачунајќи ги и старото одделение, постојачкото одделение, модуларната болница, се лекуваат 96 пациенти. Тие што се пациенти потешки, се захтеваат кислородна потрешка, се сместени во модуларната болница, поради тоа што имавме проблеми во проблемот со снабдување со кислород, проблем боците им представуваат главен проблем на транспортот и снабдувањето на пациентите, така што во моментот тоа ни олеснето со собирањето на пациентите на едно место, и со тоа што грижата и негата за пациентите кои се таму ја даваат колеги инфектолози, а таму се сместени и колегите анестезиолози кои ги водат пациентите на интензивниот одел. Со каква клиничка слика ева сега ви доаѓаат пациентите во овој бран на COVID-19? Можам да кажам дека бројот на пациенти кои се јавуваат на дневно ниво е многу поголем во споредба со претходниот период, и да пациенти со многу потешки клинички слики, што покажува и тоа дека во моментот имаме 57 пациенти кои се на кислородна потрешка. Секако, дел од пациентите кои се критични, успешно ги збринуваат пациенти, колегите анестезиолози, а во договор со клиниката за инфективни болести, тие што можат да ги примаат таму, ги трансферираме на инфективната клиника. Има ли доволно места или може да се соочи со недостиг на болнички капацитет Штипското инфективно одделение? Предходниот распоред на пациентите беше така што имавме одели на одделот за дерматовенерологија, на одделението за кардиологија и анестезија, така да во моментот секако можеме да се шириме, и на постоечкото инфективно одделение имаме слободни околу 20 места. А ако имаме прилив на повеќе пациенти, сега ќе ги наполниме другите одделенија. Што е со медицинскиот персонал и колку тој е оптоварен во целата оваа ситуација? Медицинскиот персонал е многу оптоварен. Конкретно зборувам за тие што работиме на самото одделение од почетокот на оваа пандемија, значи втора година веќе поред. Секако моите колешки инфектолози на трета вечер дежурства, па сега на четврта вечер со помош од други специјалности.
Ние лично сме преоптоварени, меѓутоа секако имаме желба, мотив да издржеме и да го победиме во оваа битка со вирусот. Исто можам да кажам и за колеги, колешките и медицинските сестри кои работат на одделот, се оптеретени. Имаме менаджирање да се спочени сестрите кои се слободни од другите одели, така да успешно се справуваме со Да, да, една информација која што вчера беше објавена дека целиот исток и здравствените работници зависат од тројца штипски инфектолози кои освен што се грижат за пациентите во објектите во Штип, по телефон со колегите интернисти и анестезиолози од Кочани одредуваат терапии и носат одлуки за пациентите кои се сместени во овој центар. Како функционира овој и колку тоа може да биде еве дополнителен и проблем и оптеретување за вас? Искрено кажано, ние сме оптеретени што во самиот старт со оваа работа, а телефоните секако не користат во контакт со другите градови, поради тоа што со почетокот на пандемијата кон нас се обраќаат и обшните доктори од другите места кои се координираат за терапија на нивните пациенти. Со отварањето на модуларната болница во Кочани и со бројот на пациенти кои е зголемен таму, гледам дека имаат проблеми во менаджирањето на терапијата. Ние сме им секогаш на расположеност да им помогнеме во врска со процента на тежината на болест во подобравање на некои од лекувите кои треба да се примат да ги дава, така да успешно мислам дека се справуваат. Дел од пациентите ги препратуваат кон нас, одредуваме некои наша процента за терапевски третмани, а тоа пак се враќа тука во продолжуваат за Кедарџиска, ви благодарам за вечерашното вклучување во топ тема. Ставановиќ, преоптеританост на медицинскиот персонал еден од ефектите кои што се очекува да биде на овие рестриктивни мерки е токму медицинскиот персонал малку да одмори, при тоа да се обезбедат и еве дополнителни болнички кревети, но факт е дека болничките капацитети не значат ништо ако нема медицински персонал доволно. Се разбира. Медицинскиот персонал не може да одмори сега, значи никаде во светот, па ни во наша држава, неовисно од превземаните мерки, затоа што бројката на пациенти која треба да ја згрижи е навистина огромна. Ние ќе одмараме тогаш кога секој еден од нас ќе почне сериозно да внимава и да престане да шири инфекцијата од една страна, од друга страна кога вакциналниот процес ќе си го земе својот ќе земе својата масовност и динамика брза и ќе се постигне имунитет кој е неопходен за да вистина конкретно почнат сериозно да отпаѓаат бројките и бројот на пациенти да биде драстично намален. Како што колешката Диана каже, како и сите колеги подржават, значи нема поштеден лекар, ни инфектолог, ни било која друга бранша колега која е сериозно вклучен во третманот на пациентите. Сега време за одмор нема. Тоа е наша задача. Јас повеќе пати сум кажала дека ние, знаете како, не мораме. Ние немаме избор. Сите останати што имаат избор треба само да не послушаат. А дека персоналот и да се разбереме не се само лекари во прашање, тука е целокупен медицински персонал, и персонали и медицински соработници без една дел од овој систем, од овој ланец, една карика да фали, системот нема да функционира. Нема многу простор за зборување и објаснување. Јас мислам дека на сите им е јасно колку сме ние преморени. Но работата е таја, таква е сега, тоа е генерацијата која сме имале късме да имаме во ваква една пандемиска, во еден ваков пандемиски период. Инфектолозите искусили предходни епидемии и пандемијата на грип 2008-2009 кога веќе беше. Системите ни се малку појасни, динамиката и оптеретувањето исто така, но еве сега на жалост сите колеги научија што значи пандемија. И се дека функционираме вака заеднички во смисла поддржувајќи се и подпирајќи се еден на друг, ќе излеземе и со недостаток на здравствени, на крај и со недостатокот на здравствени работници и лекари и сестри,
да не ви кажам колку им е вистински многу тешко на медицинските сестри, на средниот медицински кадар. Тоа што вие ќе видите, може би 20-30 пациенти, ќе напишете терапија, ќе прегледате, јутро таа медицинска сестра се тоа треба да го спроведе и административно, и друга страна, анализите да ги земат, и терапијата. Навистина е тоа многу. При тоа негата на болниот, која е од исклучително големо значење. Ние на инфективната клиника во еден период имавме сериозен недостаток на медицински сестри, кога младите колеги, нашите специализанти, се поделија во две групи. Една група работеше со нас лекарите како лекари во амбуланскиот и во хоспиталниот дел од болницата, другата група им помагаше на медицинските сестри, работеа како медицински сестри, па после се семенуваа, да. Така да ние сите ќе скочиме до овој период сериозно многу поумни, поискусни, а верувам и сите оние кои утре во период кога се надевам не така далечен од сега, без ковид, дека и програмирањето на здравствените системи и креирањето на идните здравствени политики ќе бидат многу порационални и многу поефикасни од изминатиот период и ќе се обезбедат соодветен број на специализации на минати на млади лекари, за тоа што повеќе од јасна е оваа лекција која учиме низ оваа година дена, па и не само оваа година и таа предминатата, кога имавме епидемија на морбили, па десетина години порано друга епидемија, дека инфективните болести не само што не исчезнуваат како што некој сакаше да верува во минатото, туку се наметнуваат со сериозна, како креатори на сериозни здравствени проблеми и предизвици пред секоја една држава. Али податок, доктор Спасовски, колку од пациентите кои се на диализа и се заболеле и каков бил епилогот од заразата? Да, имаме. Еве, до сега, од овие 1608 што ги водиме ние на листата, што секоја година ја субмитираме, ја даваме на Европската наша асоциација, затоа што сме членки, 288 пациенти, околу 14% биле позитивни на ковид, значи од диализните од 1608. И од нив смртни случаи има за жал 49, кое што е во проценти околу 17%. На годишно ниво ние генерален морталитет кај пациенти на диализа имаме околу 10-11-12%. Значи ова е сега негде за 5% по висок морталитет заради пациентите што биле ковид позитивни. Во однос на трансплантираните пациенти, кои што ги водиме на листата како 228, имаме 17 пациенти или 7,4% што биле позитивни на ковид. И за среќа има само 3 пациенти кои што изгубиле живот во врска со асоциирани со ковид, кои што не сме можеле да ги спасиме, тоа е околу 11%. Или, ако земеме во тотални бројки, тоа се од нашите бубрежно болни пациенти кои што имаат потреба од ренална заместителна терапија, значи било диализни или трансплантирани, 304 се заедно, 52 се починати и тоа е околу 16,7%. И затоа повторно апелирам за препораките кои што сме ги добиле, и кои што, еве, мислам дека ќе се спроведат во дело, затоа што многу пациенти се јавуваат деновиве од нашиве, како што почна да се дава можност за поголем пул на пациенти да бидат редовно, регуларно вакцинирани. Дали да се вакцинираме, со да, која вакцина? Да, тоа ќе зборувам малку подоцна, сакам да прашам токму на таа тема, дали со која вакцина. Тоа значи дека токму овие пациенти треба да бидат и особено внимателни, да се води поголема грижа и за нив со оглед и на оваа статистика, бидејќи сепак спаѓаат во една ранлива категорија. Така е, затоа што побрзо ги вакцинираме, мислам дека превенцијата е најдобра со вакцинирањето. Да. Јас сум им... Добро, ќе разговараме подоцна. Да, доктор Стеванович, онда аспект на бројот на починати, ние денес имаме висока бројка на починати. Пред неколку дена имаше 50 починати во еден ден, потоа следуваа 45, денеска се 37, најмладиот
мислам дека беше исто на 37 годишна возраст. Станува збор за навистина голем број или висока смртност во земјава. Грешиме ли некади на што се должи високата смртност? Ако ги погледнете порастот на пациенти кои починале од COVID-19 низ овој изминат период, ќе забележите дека најголемиот број на овие несакани случувања се случува тогаш кога е најголем бројот на пациенти. На жалост, повеќе се причините, не се разликува нашата држава нити од регионот, нити па од светските искуства кои ги гледаме и читаме. Бројката што више во регионот за овој изминат период со наплив на огромен број на пациенти, со новата варијанта на вирус, имаме и најниска бројка на починати пациенти на милион жители. Но тоа ни одалеку не е нешто за што човек треба да се пофали. Тоа се губитоци кои секој еден бел мантил ги носи не само професионално, туку и емотивно. Истото случување, истото искуство го има и колегите во Англија, колегите во Германија со практично приближно исти бројки на одреден број на жители. И тоа значи само сериозен развој, сериозна тежина во шување на самата презентација на болеста. Затоа што во смисол на лекувањето на болеста ние битно не се разликуваме од она што го аплицира и дава како регионот, така и препораките во светот. Ние цело време учиме. Професорот Преска многу, многу прецизно кажа, ние учиме од светот, меѓутоа учиме од собствените искуства. Светот учи во од, ние учиме во од и согледувањата практично не ни се разликуваат. Така да, жалостно потешката клиничка слика денеска носи животи и млади, и здрави предходно, не само она што го гледавме многу почесто во изминатиот период, тоа би да многу повозрастни пациенти со многу коморбидитети кои ги донесува во многу повисок ризик од лош исход на COVID-19. Зошто е тоа баш така? Што се случува денеска со младите, ако немаше пред известен период и здрави луѓе? Веројатно ќе учиме во периодите што следуваат. Јас лично верувам дека за се оно што значи COVID-19, патофизиологија, третман и искуство ќе биде една многу голема лекција која ќе треба сериозно да се напишат, а нема да биде само лекција во книгите за заразни болести, туку ќе биде едно сериозно поглавје во секој еден дел од интернистичката гранка, па и не само во интернистичката гранка, веќе се присутни согледувањата кои ги засегаат сериозно хирурзите и препораките за одложувањето на хирушките интервенции кај пациенти кои прележале COVID-19 и ризиците во кои се овие пациенти и покрај тоа што веќе се излечиле од болеста. Ке имаме ние една многу сериозна наука од која ќе треба сериозно да ја совладаме и ние и генерациите што доаѓаат за некоја иднина. Се надевам дека нема да им треба, но како таква мора да ја познаваат. Делите смртноста не е најголема во регионот, меѓутоа сепак станува збор за околу 4000 луѓе кои што го изгубила својот живот. Тоа не е само нели статистика, тоа се значи не станува збор само, никој не вика само еден човек да е за нас изгубен човек, значи апсолутно, значи како да ви кажам, еден може денеска да нема ниту еден и долго време да нема, не зборувам за мојата клиника, пошто тука сум секој ден и тука сведочам. Еден, за мене не еден, за мене е пациент со име, со презиме и наш губиток. Јас воопшто не ја, затоа и реков, не ја минимизирам или орифицирам бројката, напротив, ние, секој изгубен пациент е за нас сериозен губиток, апсолутно. Затоа и кажав, независно што, всушност, ако ги споредите бројките во регионот, нашите се најмали, ни одалеку тоа не е нешто за фалба, ние губиме пациенти, а тоа е за нас секој еден од нас навистина страшно. Да, одиме тука кусо со реклами, потоа се враќаме назад во студиото.
Назад сме во студиото, доктор Спасович и Ставановска, гости во вечерашната топ тема. Доктор Спасовски, што е со вакцинацијата, споменавте вие предмалку, кај пациентите кои што се на нефрологија, од аспект на тоа, треба ли да се вакцинираат, треба ли да бираат вакцина, не е добро, се уште не можеме, немаме некој голем избор околу вакцините, но сепак се очекуваат да стигнат и што во таков случај? Благодарам. Значи, тоа е навистина прашање многу актуелно во последните неколку дена, дека сите се јавуваат да прашат дали ние како диализни или ние како трансплантирани пациенти треба да примеме вакцина. Затоа што се смета, ама тоа е една стариот пристап, кога има живи векторски вакцини, предходна за било која болест, на пациенти што се имуно компромитирани, депримирани или супримирани, како и да кажеме, може да дојде до поголема реакција при добивање на таквата вакцина. Меѓутоа, во случајот сега со овие вакцини кои што се модерни со mRNA вакцините, се потполно безбедни, така да било која од трите типа, и AstraZeneca, и Moderna, и Pfizer, BioNTech, имаат можност да ги заштитат нашите пациенти. Јас им кажувам, час поскоро вакцинирајте се, затоа што не знаете кога е вашиот D-Day, Destiny Day, кој што може да не сакајки било како од било кого во кој не се сумневате добиете болест, би се трансмитира. Затоа е пожелно да со било која вакцина се вакцинираат и многу е битно да се каже и да прележале ковид, тие немаат доволно развиен имунитет и во од клеточниот имунитет, ниту пак од оне со антитела, за да може да кажеме тие ќе останат безбедни. Значи, тие и по месец дена од прележан ковид, повторно би требало да се вакцинираат. Независно кога прележале, треба да се вакцинираат. Така, тоа сакаме да кажеме. Секогаш да бидат со две дози и ревакцинација, мислам, понатаму секако ќе се зборува, дека тие пак ќе бидат за многу почеста ревакцинација од сите оние останати, кои што регуларно, кога е стимулиран нивниот имунитет, продуцира многу појака одбрана и појако може да одговори на следните атаки од вирусот. Значи, за сите пациенти на диализа и трансплантирани, да се вакцинираат, што поврго, не треба да се чека да се добие некој специјална вакцина, која ќе дојде, сите се од овој тип на помодерни вакцини, без пренос со живи вектори, така да се безбедни. Тоа со Спутник, тука сега имаме Спутник и AstraZeneca само. Јас не гледам што е со Спутник проблемот. Не проблемот, аспект дали може и со Спутник, бидејќи не ја споменав тоа. Не ја споменав за тоа што може би се уште немаме никакви податоци дека со нив се вакцинирале пациенти. Затоа што вие генерално, било кој од рандомизираните клинички студии, кога за било која област од медицината се продуцираат, се изведуваат, секогаш оваа категорија, која што генерално е мала категорија на пациенти што се на диализа, 0,8 или 1%, и оние што се трансплантирани, уште помал број, тие се категорија што се експлодира, што се исклучува. Никогаш во регуларните клинички студии не биле вметнати оваа група на пациенти. Меѓутоа, сега, со Новавакс, има специјална клиничка студија, каде што се вклучени овие пациенти, верзус друга група на пациенти, верзус популација која што е без коморбидитети, како што рековме, и ние ќе добиваме уште по добра прегледност, односно ќе добиваме сознание на кој начин овие вакцини делуваат. Значи, дали и каков ќе се продуцира имунитет, на колку време би требало да се ревакцинираат тие пациенти, колку од нив и поред вакцината за жал ќе заболат, колку од нив евентуално ќе можат да имаат и несакан исход од таквата клиничка состојба со леталитет. Сето тоа ќе можеме да го дознаеме по оваа вакцинација, по оваа клиничка студија со Новавакс. Реков, не гледам проблем во ниједен тип од овие модерни вакцини mRNA, кои што би можело да испродуцира повеќе штета отколку корист за нашите пациенти. Затоа, почитувани пациенти, би сакал да ве поканам, да кога ќе добиете покана за вакцинирање, да веднаш отидете и пристапите кон вашата можност за подобро утро. Треба ли да прават можеби некоја дополнителна ева крвна слика или нешто дополнително? Регуларно пациентите на диализа најчесто еднаш месечно имаат.
секогаш кои ги имаат проблем можат или кај матичниот лекар или кај нас на нефрологија да дојдат и повторно да се прегледаат, а за трансплантираните да не зборуваме. Во првиот период после трансплантација ти доаѓа два пати неделно, па после 2-3 месеца доаѓате еднаш неделно, па на 10, на 15 дена, па месечно и така натаму. Значи, тие регуларно имаат пристап и се следат многу почесто од останатата популација. За жал, пример сите кога имавме European Kidney Health Alliance, тоа е значи еден сојуз кој што треба да испромовира свесност кај генералната популација и кај професионалците и кај луѓето, кај пациентите, дека како што се знае за холестерол, дека влијае на кардиоваскуларен морбидитет и морталитет, зошто да не се знае дека покачениот креатинин во многу нешта влијае не само за имуноста, туку и за многу други предилекциони состојби, како што се кардиоваскуларните болести, кои што се многу поубрзани кај овие пациенти. Само да ви кажам еден пример. Пример во Америка има 20 милиони кардиоваскуларни пациенти, а има само 400.000 диализни пациенти. А од овие 400.000 диализни пациенти, 80% имаат кардиоваскуларни болести. Ме сваќате која е пропорцијата на нештата и дека треба да станеме свесни и као професионалци и генералната популација дека секогаш треба да се размислува и за овој орган кој што е невидлив, дур не дојде до проблем да отидат 3/4 од бубрежната функција, е тогаш се манифестира. Меѓутоа тогаш е доцна. Тогаш, знаете како, ние кажуваме просто, ако немате штоф, не можете да направите долги панталони, ќе направите само куси. Ќе го спасите само за да пролонгирате неколку години, за да не дојде до потреба од заместителна терапија за неговата бубрежна функција. Не само кај овие пациенти се јави некоја еве недоварба околу вакцините, може би се она што беше поврзано со AstraZeneca. Имаме ние ситуација денеска каде 20% од вкупните оние луѓе кои што имале покана за вакцина не дошле да се вакцинираат. Да ве прашам јас, што мислите вие за несакани ефекти? Значи, несакани ефекти кои што не сме ги очекувале, а сме ги добиле, да, во првата фаза може да кажеме се несакани ефекти. Меѓутоа, ако сите сме свесни и еве се укажува дека може би AstraZeneca, која што е со 74% ефикасност, пример, или 90, не знам, или групно, односно во тотал абсолютна бројка околу 79% за сите пациенти, дека ако има можност за по јако развивање на тие тромботични состојби, зошто би било несакан ефект ако го знаеме тоа? Едноставно, многу порано ќе им вклучиме аспирин на пациентите, ќе им вклучиме персантин, пентоксифирин, по потреба субкутана терапија со антитромботично лекарство и тогаш не би требало да имаме проблем. Значи, ризикувајќи го малиот проблем, за да добиеме многу поголем проблем. А многу поголем проблем е ризикот по нивниот живот, за однос на малиот, кој што може да се превенира, и затоа не можам да кажам дека е несакан ефект, ако ние знаеме дека може би ќе се развие нешто, зошто ние како луѓе кои што се грижиме за здравјето на нашите пациенти, веднаш не им клучиме терапија, кој што е многу лесна да се даде и да ги следиме, може би, почесто тие пациенти. А не да кажеме не со AstraZeneca, која што патеме може би една од поевтините вакцини и пак има кост ефикаси добра у однос на пропорција, зошто да не бидат вакцинирани? Да, може би тука треба да Лена може би сака да. Па не, AstraZeneca според се она што е добиено како искуство од една од најбезбедните всушност вакцини. Ние а во ред е да се биде опрезен и да се биде сигурен во аплицирањето на вакцината по популацијата. Да, навистина многу многу интензивно се спроведува процесот на вакцинирање и капацитетите организирани денеска се практично 300 луѓе да се бидат извакцинирани за време од еден час. И вакцинацијата и со AstraZeneca продолжува понатаму на популација постара од 65 години, се додека не го добиеме новиот, во што јас не верувам дека ќе има измена, став на ЕМА за користењето на AstraZeneca и кај
помлада и кај помлада популација. Кажи МЕА што е, нели? Да, Европската агенција. Медицинска агенција. И е во ред да се сочека и да се добие еден прецизен уште еднашка одговор на таа ревизија што они сега ја прават. Јас дури изјавив непосредно пред да се стопира вакцинирањето, дека кој ќе дојде редот на моето вакцинирање, дека немам никаков проблем да бидам вакцинирана со AstraZeneca, ако ставовите на светското здравствена интелигенција сметаат дека е апсолутно безбедна да се зема. И мислам дека не треба да си го дозволиме луксусот било какво пребирање на вакцините. Оно што е добро дека се председно најголем дел од здравствените работници се веќе комплетно фатени со вакцинација, се му оние што се биле прележале COVID-19 во последниот период, па ќе останат за еден малку за нареден период тогаш кога ќе дојде времето за тие да бидат вакцинирани. Веќе денеска се вакцинираат и милицијските сили, војската, од за ден два почнуваат хроничните болни, точно се отпочнува со пациентите кои се диализни и со трансплантираните пациенти, земајќи ги како најризични во пациенти кои треба да бидат прво заштитени. Се разбира, ке се редат понатаму и останатите хронични болести. Мислам дека денеска во светот било каде луксус да се прибира вакцина и дека тоа не смее да се прави, туку да се искористи максимално бенефитот од вакцината. Да, зашто не се појави пак овој 20% е висок процентна? Дали поради сите информации? За денеска имам информација дека практично 98% од закажаните во мој термин се јавиле на вакцинација и таа е успешно спроведена. И верувам дека така ќе оди динамично процесот на вакцинирање. Со, знаете како, да бидете мала земја со мала популација, некогаш е и бенефит, не е само негативна страна, па така да и бенефит да имаме можности побрзо да ја извакцинираме популацијата. Јас верувам во и во успешноста на овој процес на вакцинирање, кој на вистина ни е единствен спас покрај заштитата. И оно е и нешто што не смеам да го пропуштам да го кажам кога зборуваме за вакцинација, а да не ни се случи оно што се случи во најблиското соседство во изминатиот период, е дека после вакцинацијата мерките на заштита ама уште построго мора да се применуваат, затоа што ризикот од инфекција е голем, а би било навистина штета да бидете вакциниран и да во тој период до следната доза на вакцина бидете инфицирани. Значи, во тој период може повторно... Во тој период, значи, и покрај вакцинацијата не ги забораваме мерките на заштита, напротив, инсистираме на нивно доследно, многу строго применување и после периодот на вакцинација, додека се разбира помина оној предвиден период на создавање на имунитет. Колков процент на населението треба да се вакцинираме за да стекнеме некој имунитет и да може малку да се олабати? Сега нема да ме држите за збор, ама јас мислам дека зборуваат за некој преку 65-70% од популацијата, две третини од популацијата. Но сега не имаме, знаете како, и за тоа треба да бидеме многу организирани, динамични. Популација сериозна, која сериозен процент на популација која веќе ја поминала инфекцијата, соодветно на времено нивно тестирање, и ова ќе биде период. Тоа не можете да очекувате дека во наредните два месеца пак имаме мирно долго топло лето. Знаете, не јас, иако многу сакам на вистина све ова да се заврши многу брзо, не сме да се има крива слика за тоа како треба да се, како ќе се случуваат, како е единствено возможно да се случуваат работите во наредниот период, се до некакво исклучување на нешто што се вика COVID-19. Јас есента, пред да почне тој втор или кој порекли више бран, од тогаш реко више не кажувам, се смирува состојбата, тоа што ние веројатно и со джилбата и уморот го прави своето, мислам, кај секој еден од нас, не се умори само здравствените работници, сите сме умрни, сите сме и психолошки сериозно оптеретени и на ивица од нервите и трпението, апсолутно ќе имаат многу, ќе имаат и сега имаат,
а во периодот што следува верувам дека ќе имаат и многу повеќе работа. Ние едва чекаме да кажеме се намали бројот. И навистина во тој период беше веќе намален, модуларната болница беше празна, можевме да ги обслужиме пациентите само во зградата, за да за многу кратко временски период се смени динамиката. Мора да бидеме многу сериозни сите. Работиме и имаме нешто што е исклучително непредвидливо, е малтене невидливо, а сериозен проблем и сериозен непријател. И мораме да бидеме многу опрезни и навистина да внимаваме сите. Смитате дека може би задоцни вакцинацијата кај нас, па затоа ги видовме и тие редици, колони, граѓани, лјадници кои што заминаа во Србија да се вакцинираат? И... Видете, се задоцни, не задоцни. Задоцни секаде вакцинацијата. И повторно ќе кажам, тоа е еден глобален проблем. Вакцинацијата доцни во Австрија, вакцинацијата доцни во Германија, вакцинацијата доцни во Македонија, вакцинацијата доцни практично во целиот регион. И ако земете Србија, која толку многу популарно ги отвори вратите и за соседните држави, исто така сериозно доцни со вакцината. Меѓутоа, тоа е моќта на произведување, тоа е моќта, може би имало и, како да кажам, себични моменти на во распределбата на вакцината и кој можел повеќе да набави, кој можел помалце да набави, па веројатно и заради тоа крахира овие замислени системи на заедничко распределување на вакцина. Факт е дека вакцини во светот нема доволно. Факт е дека Србија успеа да набави огромни количини на вакцини за разлика од нас. Факт е дека им поминеше рокот ако не ги отвореше границите. Сега токму тоа и го зборувам, но не сум неблагодарна, да не бидам погрешно сватена. Напротив, гест беше голем за целиот регион и навистина сум благодарна. Факт е дека треба да го користиме секој момент. Факт е дека треба сите да бидеме дел од овој систем кој ќе помага да се избуткаат работите до крај. И факт е дека е малце потешко да бидете во кожата на тој што ја влече работата и прави се од себе, да неовисно на која таа позиција, дали е министерска, дали е директорска, лекарска, шефовска, секој една карика од овој ланец кој се преплетува од сите страни, е многу полесно отколку од удобна фотелја пред компјутер да ајде сега да не кажам да солите памет. Убаво е, ама има систем како тој памет, искуство, идеја, креативност, па и знаење да се сподели низ повторно здравствените системи. Малце поедноставно и по мене, што сметам дека откаде што сметам дека искачат многу дезинформации и многу лажни вести, намерни или ненамерни, нема да навлегувам во тоа, се социјалните мрежи и Facebook. Јас сметам дека медицина не е за на Facebook и белиот мантел. Тоа го имбелиот мантел со исто и различно мисленици, небитно, мора да седи на округла маса каде што белиот мантел ќе доминира, а не популацијата која практично не може да го разбере тоа. Доктор Спасовски спомена, Стеванович, дека почнува еве вакцинацијата и за овие ранливи категории на граѓани. И еве и за вас прашањето, сметате ли дека доцниме со вакцинацијата, па ги видовме тие колони на возила, нилјадници граѓани кои што се вакцинирани во Србија, веројатно околу десетина илјади граѓани, бројките официјални се уште се чекаат од таму да стигнат колку се вакцинирани, додека ние во земјава имаме околу 10.000 граѓани кои што се вакцинирани. И сега да ве прашам, 10.000 versus 2 милиони, што значи? Колку е тоа проценти? Дали ме сваѓате што сакам да ви кажам? Еве, отишле 10.000. Значи, ние зборуваме за масовна вакцинација. Повеќе од 1 милион да биде извакцинирано. И сега овде се заработи дали ќе дошле еден месец порано и ќе се извакцинирале 3, 5 или 10 илјади. Значи, проблемот не е во малите бројки. Проблемот е дека кога ќе се добие во еден одреден период, да се затекнат сите да бидат имунизирани, дел од популацијата ќе биде со прележан ковид и ќе има собствен имунитет, создаден лично после болеста, и второто, да во рамки на 3-6 месеци, 9 месеци, дури трае на сите имунитетот и на оние предходни, успееме да вакцинираме најголем број од пациентите, односно една половина или две третини. И за суште второ да кажам,
Еве, тие луѓе што мислиме дека се одговорни, односно биле неодговорни, што под наводници некој би сакал да ги прикаже, тие не се плашат за собствениот живот? Кога ние зборуваме дека и поред две маски, можете секој да биде контагиозно сусцептибилен за да, да ја добие болеста. И кој знае, еве и тие што биле одговорни, за, не се плашат за својот живот, за животот на своите најблиски? И мислите дека некој толку несериозно, а плюс и лекар, кој што има Хипократова заклетка, би рекол, ми е гајле, аз нема да направам. Ако е во моја моќ, значи, не гледам логика во нештата. Се трудат, предпоставувам, максимално, што може у одредени ситуации. Знаете како? Некогаш, ако првото нешто не успее, аз така го кажувам и за процесот на трансплантација, ако потоа имаме потреба да реинтервенираат нашите колеги уролози. Со втора интервенција, па не дај Боже да се раскрвари, па трета интервенција, па потоа ќе биде осетливо, ќе има можност да се разви инфекција. И на крај, пациентот ќе дојде до ситуација која што е и со бубрег да има, нов, трансплантиран, ќе биде во проблематична ситуација дали ќе преживее. Така да, ме сваќате, глобалата на проблемот е многу по-далекосежна од она што ние го правиме за 2-3 илјади вакцини, или за 5 илјади, или за 10 илјади. Се слагаме за таа работа. И сега јас да кажам за вакцинацијата на нашите пациенти и евентуално проблемот кога ја имаат болест. Тие пациентите трансплантирани имаат имуносупресивна терапија за да не дозволат имунитетот им се обара намерно, за им се намалува, за да не дојде до отфрлање на тој бубрег, затоа што тоа не е, може би ќе бидат полу, хаплоидентични, викаме, полуидентични со мајката или со таткото, или брат или сестра, што ќе им даде бубрег. Меѓутоа, во случајов, ние ќе мораме со мал ризик, бидејќи размислуваме дека има имунотолеранција за тој орган, и со мал ризик ја намалуваме глобално терапијата, од трите за одржувачка терапија лека, ние ги оставаме само на мала доза на кортикотерапија, додека оние други две групи на лекови ги тргаме на страна. И во тој случај исто многу пациенти се плашат, а што ќе биде со мојот бубрег? Меѓутоа, приоритетот на нештата е дека прво треба да се спасува главата, општото здравје, а потоа, нели, ќе се фокусираме и на бубрегот. Затоа препорачувам повторно да не се плашат пациентите, кога се со проблем, односно со ковид позитивитет, кога се хоспитализирани, а и да не се, тие секојаш имаат можност секој ден да се јават кај нас во амбуланта, да бидат прегледани и за било кој проблем да може да пробаме, односно не, да делуваме, за да може да го надминеме проблемот. Така да, вакцинација што поскоро за оваа категорија и трансплантирани и диализни и често следење ако не се во болница. По добивање на вакцинацијата, повторно следење за можни несакани ефекти и за можноста да видиме дали евентуално у тој меѓупериод, како што рече доктор Стеванович, дека може да добијат, еве, трансплантиран пациент доби ковид на 10-ти ден после првата вакцина. И тоа е можно. Прашањето е дали ја добил болест уште предходно, па се изменифестирала тогаш, или ја добил после вакцинацијата, кога се уште нивото на создадениот имунитет е се уште мал. Така, ви благодарам за вечерашното гостување во Топ Тема, а вам ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со нашата програма. Благодарам.